МЕПСО денеска додели договори за стипендии на четири студенти во трета година на електротехничка насока при Техничкиот факултет од Универзитетот Свети Климент Охридски. Добитниците на стипендии се студенти кои ги исполнија условите пропишани во огласот, просечна оценка од положени испити од најмалку 9 и да се запишани за прв пат во трета година на електротехничката насока. Договорите за стипендирање на студентите во име на МЕПСО ги додели Иван Коробар, кој ги охрабри студентите да продолжат со истиот ангажман и посветеност во студирањето и додаде дека нивната работа се гледа и вреднува. АД МЕПСО со заокружување на овој процес на доделување на стипендии на Техничкиот факултет веќе има 23 стипендисти во кои што инвестираме со оглед на тоа што сметаме дека токму тие се нашата иднина во енергетскиот сектор. Ние сме тука да испратиме порака дека знаењето секогаш се исплатува, дека тоа ќе им биде пресудно утре во животот и да ги мотивираме дополнително да вложат труд во своето образование. Висината на стипендиите е 6000 денари во време траење од една година, а истите ќе ги користат Даниела Евтимовска, Ивана Велевска, Тамара Трајковска и Игор Стерјовски. Стипендијата доделена од една успешна компанија како МЕПСО ни дава поголема самодоверба и поттик да истражуваме и да се надоградуваме на научни области поврзани со електроинженерството, длабоко надевајќи се дека нашите способности, вештини и знаења стекнати во текот на образовниот процес ќе бидат вреднувани и ценети во оваа успешна компанија и после нашето дипломирање. Студентите поддршка и пофалба добија и од професорите на овој факултет, кои им порачаа и натаму да го докажуваат нивниот квалитет. Ги поттикнувам да продолжат квалитетно да го извршуваат тој образовен процес, односно нивната надградба и заедно со нас да го оправдаме епитетот на лидер на електротехничкиот одсек во академската фела. МЕПСО во рамките на својата платформа за општествена одговорност од 2012 година доделува стипендии на Факултетот за електротехника и информатички технологии при Универзитетот Свети Кирил и Методиј од Скопје. По доделувањето на стипендии на студентите на Техничкиот факултет во Битола, вкупниот број на стипендисти на МЕПСО ќе се зголеми на 23 лица.